ограничени, но не по на близина на Англия. Сигурно повече гроздаца, че станува сбор за уставно пасна. Терасата на овој објект, како што гледате, значи, се одвива по такав наречен еден зиден тунел, така би го рекол. Станува збор за, ева како што може да видите од самиот наследник, кога веќе се добави планите од Бурија, имаме она специфична калибрација која не може да бъде. Султаните Баа Тори е изградена на теретето се подкрепен со орнамент. Без и било какво сомневање, т.е. несомнено е дека Гази Иса Бек джамијата представува еден од најважните елементи од културно-историската оставнина од османлискиот период. Ние токму денес се наоѓаме во, значи, во дворот на ова джамија, од каде што накратко ќе можеме да се запознаеме со навистина овај прекрасен објект. Објект, т.е. джамија која што еве, она важно да напоменеме, и денес е активна, а потоа се подразбира дека се извршуваат секојдневни 5-дневни намази. Се разбира, тука се проследуваат и сите други свечености и настани поврзани со исламот, како Курбан Байрам, Рамазан Байрам и сите други настани кои што се всушност дел од исламот. Изградена во 1475 година. Овој пат, за малку пообширно, посликовито да прикажиме ова джамија, се одлучивме да започнеме од надворешниот дел. Како и сите други останати делови, така и ова джамија, т.е. како и другите джамии, Султан Муратовата джамија, која што се наоѓа тука од нашата лева страна на сами некаде околу 500 метри, па Мурат Пашината джамија, градбата на овие джамији е речиси буквално иста. Значи, се состојат од еден ред на цигли,
обработан камен, потоа како еден вид појас со кој што се присврстува градбата. Значи имаме три реда на добро плесани цигли кои што подошна заедно поврзани со малтер сочинуваат една целина. И се разбира, ваквиот начин на градба овозможил оваа градба и ден денес да ја пркоси на времето. Како што рековме, џамијата е изградена во 1475 година. Историски гледано, ќе напоменеме неколку навистина интересни факти кои што малку од повеќе и детално ќе ни ја прикажат сликата, за да дознаеме за каков вид на џамија станува збор. Сместена на просторот е северно од Султан Муратовата џамија, испроти пазаришчето Битпазар. Според надписот кој се наоѓа над влезната врата, џамијата била изградена во 1475 година како завоштание на третиот османлиски управител на Скопје, Исабек, како и поголем број на други градби во и околу Чаршија. Претрпела големи оштетувања за време на земјотресот во 1963 година, при што било срушено минарето. Подоцна, заедно со целата џамија, минарето било обновено. Градбата е представник на раната цариградска архитектура и е градена по примерот на џамијата Руми Мехмед Паша во Истанбул. Изградена е од Делкан Бигвор и хоризонтално наредени тули, при што фасадата во горниот дел завршува со дворени венци. Основата на џамијата зафаќа површина од 19 метри квадратни и е покриена со два големи куполи. Во 1963 година, за жал, минарето на оваа џамија беше урнато и изградено, повторно ново. Ова минаре се карактеризира со височина од 34 метра и преговата градба било предвидено како би се задржила автентичноста на претходното минаре да се употребува истиот материјал. Во овој случај, како се може да се види, тоа е добро обработен плесан камен кој доминира во поголем процент за разлика од другите материјали кои што се употребуваат за негово сврзување. Од историски аспект, може да се каже дека станува збор за една од невлијателните личности во османлискиот период. Човек кој што за кратко време од неговото постоење донел одлука токму на овај дел од денешен град Скопје да се изгради на вистина овај прекрасен објект. Оние кои што малку повеќе ја проучиле историјата од османлискиот период, особено кога станува за оваа личност, сигурно знаат дека
тој ги основал градовите Сараево и Нови Пазар. Своето големо богатство го вложил во изградба на многобројни објекти во Скопје, Сараево, Нови Пазар и други места. Не се познати годините на неговото раѓање и смртта на ова истакната личност. Последниот податок за Исабек се среќава во 1469 година, кога при озванечувањето на неговото ваках наме. Во него е наведено дека Исабек изградил медреза со 10 оделенија, а во незина близина се наоѓа и теќе. За одржување го завештал својот голем имот, меѓу кои чифте Амамот со дуќани покрај него. 19 дуќани пред Амамот, што се поврзани со безистено на татко му Исхак Бек и Капан Ан со дуќани околу него. За споменатата задужбина ги увакуфил и сите своји книги. Тоа бил многу богат фонд на ракописни книги од разни области. Книжевниот фонд се состоел од 230 разновидни ракописни книги во 320 тома, што ја правело оваа медреса една од најбогатите библиотеки на Балканот. Во најголем дел овие книги биле со верски карактер, но биле застапени книги од областите на астрономијата, медицината, филозофијата, математиката и така натаму. Джамијата, како и што може да забележите, се наоѓаат голем број на надгробни нишани, мезари. За жал, за повеќето од нив не постојат одредени податоци за чии нишани станува збор. Еве и ние не сме во можност тоа да го прочитаме, освен на некои кои што се наоѓаат на самиот влез од джамијата. Се разбира, за ова джамија може да се зборува многу. Станува, значи, збор за објект кој е изграден во 1475 година. Објект кој што претрпел големи промени во сите тие временски периоди кои што настанувале војни, пожари, па се до 1963 година со земјотресот кој што го зафати нашиот главен град. Натрешниот дел на джамијата е едноставен и може да каже, да се каже дека се одликува со малку од повеќе шаренило за разлика од некои други джамији кои што навистина доминираат од овој исламски период. Иако доминантна боја е зелената и темнозелената боја и сива. И тоа сепак и ова, така би се рекло шаренило, на некој начин му дава посебна убавина на ова внатрешност на овој објект. Она што понатаму може да се каже е тоа дека и сите тие промени кои што претрпеле, ги претрпел овај објект, на вистина бил
овозможено да било овозможено да се сачува автентичноста на трешоста на овој објект и тоа во сите оние записи кои што постоеле што самиот почеток на градбата на овој културно-историски споменик останина од османлискиот период, односно вирски објект џамија. Оно што е понатаму важно и може да се напомене во кратки црти е тоа дека при реновирањето на внатрешниот дел на овој верски објект, значи целосно била задржана, задржан обликот и структурата на овој објект, тренувајќи пред се од прозорците, капаците кои што биле дел од тогашната, значи градба, тогашниот облик на оваа џамија, па се до михработ и миберот. Значи при самото реновирање се настојувало да се сачува, да се сочува целосно изгледот на овој верски објект кој суштос бил приоритет при неговото реновирање. Иако сепак не зафаќа можеби голема површина верски објект кој може да прими поголем број на верници, сепак таа изобилува со огромен број на посетители кои што редовно доаѓаат и ја посетуваат ова џамија. И да напоменеме за крај дека ова џамија и ден денес како таква е активна, односно се извршуваат петдневни намази и се разбира сите други свечености како Курбан, Бајрам, Рамазан.